Охрид меѓу новите 24 општини кои станаа дел од проектот на УСАИД за зајакнување на капацитетите за искористување на ресурсите. Во југозападниот регион бројот на жители за 20 години намален за 19,93%. Во исто време бројот на домаќинства е зголемен за 12,53%, а на станови за 26%. Превентивно се повлекуваат од пазарот во државава неколку серии на Киндер производи. Од Агенцијата за храна и ветеринарство ги известуваат потрошувачите кои го имаат купено овој вид на производ да не го конзумираат. Санирани и ревитализирани спомен обележјата во градскиот парк. Во иднина предвидено е да бидат опфатени останатите споменици во надлежност на локалната самоуправа. Времето утре променливо облачно, температура во интервал од 8 до 12 степени. Следевте една минута вести на Охрид Ньюс.